Цената на струјата останува иста. Регулаторна комисија за енергетика одлучи да не ја зголеми цената по која граѓаните ќе ја плаќаат на новата компанија Евана Хоум од наредниот месец. И покрај тоа што цените на светските берзи постојано растат, цената не се менува, бидејќи на аукција вчера Елем понудила целосно да ги задоволи потребите на домаќинствата по цена од 34 евра за киловат час, што е за 15 одсто поевтино од лани. Оваа цена по која што ќе откупува Евана Хоум, со оваа наша одлука ја утврдивме да изнесува 5,77 денари. Споредено со цената која што ја понудил Елем, таа е повисока за околу 170 проценти. Она што е значајно е дека ќе немаме потреба од увоз на електрична енергија на регулираниот пазар на електрична енергија. Елем лани остварил добивка од 29 милиони евра. Добрите резултати биле резултат на намалените трошоци во рудниците и позитивното работење на РЕК Битола. Инаку граѓаните ја зголемиле за 7 одсто потрошувачката во часовите во кои важи евтината тарифа. Тоа на годишно ниво чини околу 11 милиони евра. Споредено цена на домаќинства 2019 со 2017, кога е воведена евтината тарифа, цената на домаќинствата е намалена. Ова е прва година како Регулаторна комисија за енергетика не ја утврдува цената на државната Елем. Откако од понеделник ќе проработи универзалниот снабдувач, за домаќинствата ќе сѐ остане исто. Истовремено, сметките наместо на Евана ќе ги плаќаат на Евана Хоум.